Петата по ред манифестација Бабина баница, која се одржа во манастирско-туристичкиот комплекс Еленец во селото Цера во Македонска Каменица, собра над 8000 посетители од Македонија, Бугарија и Србија, претежно гости од здруженијата на пензионери, но и млади луѓе, кои имаа можност да пробаат од традиционално подготвената баница под вршник и селска манџа направена по традиционален македонски рецепт. Оваа година е јубилеј и по тоа што веќе е пета година, но и по тоа што ја покажува бројот на присутни граѓани. Имавме многу гости од Бугарија, од Србија, многу учесници кои што подготвуваа Бабина баница на традиционален начин. За нас е задоволство заради тоа што од година во година бројот на присутни се зголемува. А оваа манифестација се надевам дека ќе продолжи и во традиција. И еве, инсертите сами кажуваат за тоа колкав е бројот и какво е расположението на овој локалитет денес. Огромен бенефит од одржувањето на настанот имаше и локалниот угостителски сектор, кој според првичните пресметки продаде повеќе од 4000 килограми прехрамбени производи. Цела Македонија, и од западен дел, и од источен, и северен, од сегде се тука. Сите се задоволни, барем така го тоа велет. Ете, самиот терен зборува дека е исполнет со луѓе, нема празен простор. Јас со полно срце само може да кажам да се заблагодарам на сите оние раководители што направија пропаганда во своите здруженија. Во натпреварувачкиот дел подготовка на баница под вршник победи Здружението на пензионери од Штип и Карвинци, а во рамки на ревијалната културно-уметничка програма настапија повеќе секции од здруженијата на пензионери. Второто место на натпреварувачкиот дел го освоија гостите од Симитли, Република Бугарија, додека трети беа пензионерите од Виница. Сето тоа ми дава голема енергија да во иднина манифестацијата Бабина баница добие уште една точка. Поред забавен дел, поред кулинарски дел, поред ликовна колонија, да уште една точка, бидејќи имаме квалитет, имаме луѓе, имаме соработка. Оваа прилика користам да им посакам се најубаво на овие луѓе. Инаку, организатор на настанот беше Здружението на пензионери од Македонска Каменица со поддршка на општината и останатите локални фирми и институции.